изминатите месеци сведоци сме на невидени притисоци, бесмислени пресконференции и обвинувања и клевети на сметка на раководството на општина Карпош за наводно неподдржување на проектот Аквапарк. За да им ги исполниме кефот и да покажеме професионална кооперативност, ги ставивме настрана урбанистичките планови на граѓаните на општина Карпош и преку ред пред 4 месеца го донесовме урбанистичкиот план за Аквапаркот. Но, како што можете да видите денес, 7 дена пред рокот за неговата изградба, од него нема ниту трага. Наместо Аквапарк, кој требаше да биде пуштен во употреба на 15 август, ние можеме да видиме само една испечена од сонцето ливада, најверојатно посејана со лагите на Никола Груевски и на неговите полтрони. Така отприлика завршуваат сите виртуелни идеи и наети на ВМРО-ДПМНЕ на територија на општина Карпош, за кои дежурно ја обвинуваат опозицијата. Сега, кога ги гледаме нивните градителски споменици на лагата, минимум политичка коректност и култура е ВМРО-ДПМНЕ да му се извини како на општинското раководство, така и на опозицијата, но во исто време и на сите граѓани на Република Македонија, кои секојдневно ги малтретираше со празни ветувања и непринципиелни пресконференции. Благодарам.